Градоначалникот на Ново село Боро Стојчев е осуден на година и 6 месеци казна затвор, откако беше фатен пред македонско-бугарската граница, како пренесува околу 33.000 кутии цигари марка Калипсо. Неговиот син и внук се осудени на година затвор, четврдото лице на 10 месеци, додека неговата сопруга заради здравствени причини доби условна казна. Ова се пресудите од денешната главна расправа во Струмичкиот суд по двонеделниот притвор на градоначалникот Стојчев во Прилеп. Јавното обвинителство пред главната расправа го измени обвинението и наместо кривишно дело занимавање со криумчарање, обвинетите ги теретеше за кривишно дело обид за пренесување на непријавени стоки на точно утврдениот датум. Пред судијата во Струмичкиот суд сите обвинети ја признале вината дека се обиделе да вршат криумчарање на непријавена акцизна стока. Во рокот 8 дена градоначалникот Стојчев, останатите осудени, но и јавното обвинителство имаат право на жалба до апелација единствено за висината на казните. На денешната расправа укинат е и притворот на градоначалникот, а јавното обвинителство има право на жалба. Градоначалникот и неговите најблиски беа фатени на 10 јули како пренесуваат цигари во вредност од 3 милиони 200 илјади денари. Тој со останатите лица во две теренски возила превезувале околу 33.000 кутии цигари од марката Калипсо, но на локалитетот Попова Чука, на 2 километри од границата, беа фатени од струмичката полиција.